Огромната ризница на артефакти од раниот неолит, па преку античкиот период, средновековието и бурните настани од последните два века, со децени чувана во Националната установа Завод и музејот Битола, наскоро ќе види бел ден и ќе биде ставена на располагање на пошироката јавност и љубопитните туристи. Во овој голем потфат ќе се адаптира огромен простор во Битолскиот музеј, во кој ќе биде сместена неисцрпна историско археолошка поставка. За обезбедување на потребните средства, на утрешниот ден на музеите ќе биде организирана меѓународна донаторска вечер. Јас се надевам дека оваа вечер ќе ни овозможи сио тој материјал кој што се наоѓа во депоата да биде достапен и да може широката јавност да ужива подеднакво како и ние кои што работиме со тој материјал. Во последните 5 децении повеќе истражувачки тимови од Битолскиот завод и музеј од државата и странство открија огромен археолошки, етнолошки и историско-фактографски материјал кој поради скудниот простор се чуваше во музејските депоа. Сега скриеното културно богатство ќе излезе на виделина. Таа поставка очекуваме да придонесе многу за нашата институција, за нашиот град и за нашата држава секако, а особено во делот за туризмот, односно особено за овој дел на посета на нашата институција. Новата и целосна историско-археолошка поставка, која ќе биде сместена покрај златната линија од Вија Игнација, ќе создаде нови потемелни туристички можности во Конзулскиот град, во кој слоевито е создаван огромен дел од македонската историја и култура. Сите се оптимисти дека утре вечер акцијата ќе успее.